Членството во НАТО значи серија придобивки за Република Македонија. Ова го мисли поранешниот началник на генералштабот на РМ Мирослав Стојановски. Според него, Македонија во алијансата ќе добие и безбедност, и економски просперитет. Но најважно е што државата ќе добие место на масата каде се одлучува. Земите кои се приклучиле на НАТО биле во можност да ја затврстат демократијата, да ја зајакнат нивната безбедност и да овозможат животите на нивните граѓани да бидат посигурни. Ке седиме равноправно со другите 29 членки на НАТО на заедничка маса и ке учествуваме во процесот на донесување на одлуки. Колку нашето влијание ќе биде искажано и ќе може да биде видливо во тој процес, тоа е друго прашање. Меѓутоа, Република Македонија ќе биде дел од државите кои носат заеднички одлуки за разрешување на одредени проблеми. Македонија пред нова историска одлука. Под ова име дебатата ја организира повеќе здруженија од областта на безбедноста и одбраната. Дипломатот Зоран Тодоров пак вели дека Обединетите нации имаат две резолуции од 1993-та, според кои и Македонија и Грција морале да најдат решение за билатералниот спор. Рамката за постигнување на решение и затворање на билатералниот спор со Грција треба да овозможи за членство на Македонија во НАТО. И тоа е нашата директна цел и мислам дека тоа овој договор го обезбедува на недосмислен начин. Со тоа, безбедносно трајно се решава прашањето и ова е најдиректниот одговор на дилемата. Професорот Кекеновски не крие дека ќе гласа против, затоа што смета дека и референдумското прашање и договорот се противуставни и се спротивни на принципот на владење на право. Имате вие референдум за консултација и моја забелешка е што ќе се консултираат граѓаните кога договорот е подпишан и ратифициран во собранието. Јас не познавам, мислам дека и вие не познавате пост фестум консултација за одредено прашање кое е веќе завршено. А тоа не го предвидува ниту уставот, ниту законите и такво нешто не познава ниту едно право во било која држава во светот. На дебатата главна тема беше безбедноста преку членството во НАТО, зашто Македонија до март до година треба да ги одговори прашањата испратени од седиштето во Брисел.